во 9 наутро бил примен на работа, но не ја видал пораката и веќе во 10:55 минути неговото место е пополнето, а тој не е примен. Хаос се случувало во јавните и државните установи само ден пред 15 февруари, откако со распишувањето на изборите не може да има нови вработувања и разрешувања. Подобните за власта очигледно морале да бидат примени, па дури на штета на оние кои регуларно влегле на конкурсите, но не се членови ниту на ДУИ, ниту на СДСМ. Па така, незаконски на 15 февруари се вработувале и преместувале во посакуваните институции со печат на кој стои датумот од предходен ден, односно 14 февруари, што само по себе е кривично дело. Алфа дојде до Вибер комуникација во која се гледа дека во една институција, задолжен за нови вработувања, известува регуларно избрани луѓе на конкурс, во колку часот треба да се појава таму, само за да потпиша договор. А ако не одговарат на порака, тие се пречкртани без објаснување, а на нивно место влегуваат други, за кои не се знае ниту дали ги поминале тестирањата. Поради заштита на засегнатите страни, не објавуваме Вибер комуникацијата со која располагаме. Хаос и паника за да станат буџетари на неопределено време и да го запазат законскиот рок имало и меѓу службениците во Министерството за информатичко општество и јавна администрација. Извори за Алфа брифираа дека таму покрај тоа што на 15 февруари незаконски се правеле договори со печати од 14, исто така се потпишувале согласности за размена на луѓе меѓу институции. Постои лог дека некој го изработил документот денес на 15-ти во 12 часот, во 13 часот, а истиот дека е заверен како да е вчера изработен на 14-ти. И тоа се факти, тоа не може да се избрише, тоа е систем. И заради тоа алармирав денеска, но алармирам и до управниот инспекторат и до други надлежни институции да се влезат во Министерството за информатичко општество, да ги истражат состојбите и ги најдат сторителите, затоа што јас не сум истражен орган. Месеци по пред формирањето на техничката влада, Агенцијата за администрација објави над 80 огласи и стана расадник за нови предизборни административци. Државната компанија ЕСМ вработуваше 500 лица, Фондот за здравствено осигурување бараше 41 работник за 36 позиции, Министерството за надворешни работи прими 15 извршители, а се вработуваа и во транспорт и врски, и во Министерството за информатичко општество.